Почитувани Кавадарчани, во изминативе 4,5 години, наместо во барок и споменици, инвестиравме во инфраструктура. Изградивме нови улици и патишта, водоводи, канализации, градинки, училишта, спортски сали. Резултатот е видлив. За 4 години и пол владата, предводена од СДСМ, реализираше голем број на инфраструктурни проекти од витално значење за граѓаните на Кавадарци. Направивме рехабилитација на регионалниот пат Кавадарци-Росоман, извршивме изградба на пат Мушов Гроб-Мрежичко, направивме рехабилитација на патот Воздарци-Рајец-Фариш, изградивме велосипедска патека од мостот во село Ватша до Моклишката воденица, направивме реконструкција на водоводни линии и атмосферска канализација на улици во село Сопот. Извршивме реконструкција на коловоз на улици и булевари, два влеза на Кавадарци, како и рехабилитација на локални улици Илинденска, Браќа Џунови, Дисанска, Блажо Алексов, Пионерска. Изградивме нов мост во село Ватша. Направивме реконструкција на водоснабдителен систем, атмосферска канализација и асфалт на улица Клинска и на дел од улица Методија Џунов Џикот. Извршивме реконструкција на тревна подлога и систем за наводнување на градски стадион Кавадарци. При крај е изградбата и опремувањето на целосно нова детска градинка. Исто така, при крај е изградбата на спортската сала во Основното училиште Страшо Пинџур. Направивме изградба на водоводна мрежа за населба Брушани, доградување и опрема на два објекти во детска градинка во село Марена и Сопот, извршивме рехабилитација на патен правец Горна Бошава, Долна Бошава, како и рехабилитација на патен правец Кавадарци – Дреново. Со заложба моја, како претседател на Општинска организација на СДСМ Кавадарци, како и на сите партиски и јавни функционери, со помош на владата на СДСМ, ги реализиравме сите витални проекти за Кавадарци кои се во вкупна вредност од околу 11 милиони евра. Сите овие приоритети ги реализиравме на барање на вас, граѓаните. На овие локални избори ви го нудиме најдобриот концепт за градот. Најдоброто за Кавадарци е концепт од граѓаните за граѓаните. Стратегијата за развој на нашата општина која базираме на потребите на граѓаните, на нивните идеи и размислувања, за сето она што е најдобро за градот и населените места. Во таа насока, приоритетни проекти од мојата изборна програма се поврзување со гас на сите семејства и компании во Кавадарци, изградба на прочистителна станица, изградба на бизнис стартап центар, проект Зелено Кавадарци со цел здрава и чиста животна средина, изградба на регионален откупен центар за конечно решавање на проблемот со откупот на грозје и ниските откупни цени. СДСМ ја има најдобрата понуда за вас, граѓаните. Имаме јасна идеја, план за развој за општина Кавадарци.